Заврши Карате Премиер лигата во Лајпциг. Штипските каратисти со четири добиени борби без некој особен резултат. Најдобро пласиран македонски каратист е Берат Јакупи, кој успеа да го зазеде четвртото место. Од штипјани Сашко Патраклиев во категорија до 84 килограми славеше над Тибор Хидаши од Унгарија, но загуби од јапонецот Масаја Ишизука со 0:7. Жарко Арсовски над 84 килограми славеше над швајцарецот Вевин Вагнер со 1:0, како и над украинецот Јарослав Коруна со 4:0, додека ремизираше против американецот Ел Хаџи со 1:1. Јована Георгиева до 55 килограми загуби во првата борба против Кетрин Кембел од Канада со 0:4. Емил Павлов до 60 килограми славеше над Гркот Елефтериос Даварис со 2:0, но загуби од кореецот Хван Ли Жи со 0:1. Најуспешниот македонски каратист во Лајпциг, Берат Јакупи, загуби во борбата за бронза од јапонецот Макото Коике со 2:4, со што го постигна највисокиот државен резултат, четвртото место.